Е, после 10 години прв настап за Македонија, 10 разлика со Франција. Твој коментар за овој прв натпревар? Добро, ние колку и да влеговме позитивно и бевме позитивни на сите претходни изјави и вака за медиуми што ги дававме изјавите, бевме позитивни, но бевме свесни дека Франција сепак е една велесила, тука е дојдена по медал. Неспортски е да се каже дека не влеговме со мисла за победа, но има уште многу работа. Целта повеќе ни беше да покажеме карактер и срце. Мислам дека бевме, јас, прво тргнувам од мене, и сите други девојки, можеше да се види тоа дека бевме под импресии навивачите, значи, мислам, првите, не знам, не се сеќавам точно сега во моментот, ама 10 минути можда немавме гол даено, така некако требаше некој да го скрши мразот. Сепак ни е прв натпревар, прво европско за сите нас, се надевам не последно за помладите. Се случи тоа што се случи. Мислам дека и публиката, можеби некои очекува поголем пораз, некои помал, но и поголеми репрезентации од нас имаат губено по 10 разлика од Франција. Не го гледам како нешто катастрофално што ни се случи, од овој натпревар може многу да научиме. Да, кажа, прв гол, 15-та минута, видовме многу емоции на интонирање на химната. Беше ли преголем респект за противникот или можеби почетен притисок? Микс од не само двете, него и многу други работи, емоции, публика и сето тоа, сите до една се звучни имиња, премногу ги респектиравме. Мислам дека тек при крајот, не при крајот, туку подоцна во натпреварот свативме дека, не знам, дека можеме, не да се надигруваме, но не се нешто вау, дека и тие грешат, дека и тие, мислам, можам да кажам сега кога ќе се навратам на натпреварот малце, дека покажавме срце во одбрана. Трчавме назад, не дека се откажавме. Нападот ни беше послаб, но 24 гола од Франција, без разлика со колку посто играле или во кој состав настапиле, мислам дека не е воопшто лоша бројка на примени голови. Следува Холандија, како да се подобри нападот сега? Одма да анализираме што нам, прво мислам да преспиеме еднаш со ладни глави, утре веќе да видиме. Мислам дека имавме многу, од надвор се гледа, исто и на видео пример кога ќе се гледаме, ќе ги видиме шансите, треба повеќе да напаѓаме, многу сме пасивни. Денес бевме можда и уплашени, ете, под импресии, но мислам дека самото тоа, сега веќе сега сме за еден натпревар поискусни на едно европско првенство. Холандија не е за ништо помалку дојдена тука во Скопје од Франција. Нема тие да играат исто нешто послабо или не знам, за сите бевме и ние непозната репрезентација, немавме во скоро играно против двете репрезентации, сега и тие ќе имаат материјал да гледаат и ние. Само со срце и ќе се потрудиме да покажеме подобра игра против Холандија во понеделник.